Почитувани пријатели и колеги, дами и господа. Денешната последна заедничка средба минатата есен, а по повод кампањата на Комората на Република Македонија за приватно обезбедување, истакнав дека од аспект на контролата и соработката на надлежните служби на Министерство за внатрешни работи со вашата асоцијација функционираме речиси беспрекорно. Како кредибилни партнери кои што практично споделуваат заеднички сфери на интерес. И денес стојам зад кажаното. Впрочем, фактот што денес го потпишуваме меморандумот за соработка меѓу Министерството за внатрешни работи и Комората на Република Македонија за приватно обезбедување не само што е најдобра потврда за тоа, туку е и логичен чекор во насока на продлабочување и конкретизирање на нашата заедничка соработка. Постојаната динамичност на општественото живеење и прилики, потребите и предизвиците на општеството во целина, пред нас наметнуваат нови трендови, нови барања и решенија, вклучително и во областа на обезбедувањето, како предмет од заеднички интерес. Во тој смисол верувам дека е сосем оправдано да се размислува за сите можности или евентуални перспективи што ги споделуваат домените на вашата и нашата надлежност, приватната и јавната безбедност. Следствено на тоа, дефинирањето на една нормативна рамка, како што е денешниот меморандум за соработка, го гледам како нужност од која што ќе имаме корист Министерството за внатрешни работи како регулатор во дејноста и Комората како асоцијација на субјектите, директни носители на дејноста. Рамка која што истовремено нуди еден широк простор за кооперативност и унапредување на соработката и активностите на Министерството и на Комората во разните сегменти на дејност на приватно обезбедување. Крајниот бенефит од сето ова треба да го имаат вашите клиенти и граѓаните на Република Македонија. Убеден сум дека заедно Министерството за внатрешни работи, Комората и сите фирми што вршат приватно обезбедување, секој во својот домен на работење, можат со своите капацитети, способности и знаења и понатаму да работат на усовршување и унапредување на дејноста приватно обезбедување. На крајот, во оваа прилика, поздравувајќи го потпишувањето на овој важен документ, би сакал да истакнам дека Министерството за внатрешни работи од своја страна ќе биде максимално отворено и транспарентно за сите идеи, предлози, сугестии во насока на остварување што поквалитетна координација и комуникација со Комората на Република Македонија за приватно обезбедување. Од ваша страна, очекувам дека ќе имате добри идеи, дека ќе бидете одговорни према клиентите и према граѓаните, дека ќе разберете дека сте дел од јавната безбедност на Република Македонија, дека ќе имате трпение за секоја контрола и дека сите недостатоци ќе ги отстранувате на време, се со цел да имаме ефикасност во работењето, да имаме добри луѓе кои што работат во агенциите за приватно обезбедување, да имаме добро партнерство и да имаме безбедна Република Македонија. Благодарам на вниманието.